Слушам, да. Здраво, јас сум Елена, извинете малку што почекавте. Чест ми е што на оваа година на петото издание на Интернационалниот фестивал на гитара во организација на Детскиот културен центар Карпо се разбира град Скопје, чест ми е што заедно со Дарко ќе ги прогласиме овогодишните победници во сите категории. Тешки одлуки, меѓутоа искрени и од се срце. Честитам на сите учесници, на сите гости, благодарам што не посетивте и се надевам дека и следната година ќе бидете дел од овој фестивал. Ви сакал поединечно да ги поздравам гостите и да слушнеме по еден аплауз за сите нив. Значи вака, од Република Србија ни доаѓа професорот, ќе му останете, Срджан Тошич. Република Хрватска, Морана Пешетич. Исто од Република Хрватска, Саша Дејанович. Од Република Бугарија, Столина Добрева. Од Република Македонија, Борче Наумовски. Исто така да заблагодарам на Бојан Иванов Дојчев од Република Бугарија. И секако на победниците на категориите, како и на останатите учесници. Специјално сакам да заблагодарам на градителот на инструменти Джанис Паледиумополус, кој што оваа година не почести со еден прекрасен инструмент, кој што ќе дознаете кој го доби, барем тие што не беа денеска во салата, малку подоцна. Ќе го молам еден аплауз и за него. Исто така, здраве Боже, следната година да направиме еден мал курс за градители на инструменти, да видите како се прават воопшто гитарите, сигурно тоа би било интересно. Така да, за тоа следната година. Сега ќе почнеме со прогласувањето на победниците на категориите, а потоа ќе ви оставим да уживате во звуците на секој прво награден по бодови. На победниците од првата категорија на овогодишниот Тримова фестивал. Прва категорија Коста Динич. Исто така првата категорија добитник е Едис Хамити. Денис Хамити.
Значи, ќе кажам исто така кој Васко Ивелинов Ковачев, од Косово се гостите, има некои тука ми бита сепак се победници опрва, така да бачам. Четвртата категорија е Ѓорги Трајков. Шукеров.
Ерик. Ерич. И Лука Тоша. Победник во шеста категорија Виктор Дјукнич. Тоа беа прва до шеста категорија, победниците, учесниците и воедно оние кои што имаа бодови за во нивната категорија освоени. Сега идеме со седмата категорија, каде што е доделена главната награда, лауреатот на овој фестивал, гитарата од 5000 евра, од грчкиот мајстор за гитари, Джанис Палеолимопулос. Ке одам со доделувањето на дипломите за сите учесници кои се тука. Дејан Милески, Александар Андриевски, Георги Трајков, Вегим Кучи, Франц Коруни, сега доаѓаат по бодови наградените. Трета награда со освоени 79 поени Милош Вуковиќ. Третата награда ја делат Милош Вуковиќ и со 79,5 поени Стефан Волчевски. Второ место со освоено 87,5 поени Никола Ѓорѓевиќ. Лауреатот за ова пето издание на нашиот фестивал и добитникот на гитарата вредна 5000 евра е Виктор Дјукнич од Србија. Молам уште еден голем аплауз за нашиот донатор. Сега ќе замолам сите да учесници да излезат. И по официјалното доделување на наградите во сите категории, се разбира ќе уживаме во секцијата на гитарата. Во првата категорија ќе ни се представи кој...
Коста Динич, втора категорија Стојан Стојанов, третата категорија Ѓорги Димитров. Ѓорги Трајков од четвртата категорија ќе свири Давид Костич и се разбираме победникот лауреатот Виктор Ѓупнич. Доживаме. Пате, бидејќи до покасно беа одлучувани кој што ќе свири вечерва, самите надпреварувачи, вечерва изведители, ќе се најавуваат самите себе со што ќе се представат. Уживајте, ви благодарам уште еднаш и со ова го прогласувам за затворен фестивал.
вечер, ќе ви исполнија през денето на интервјуа Лобус, но за вечер. Thank you.
Svirat ću Carmenu Buranu O Fortuna. Thank you.
само сакам да најавам дека нашиот последен изведувач, лауреатот на надпреварот, беше доволно храбар и прифати да свири на новата гитара. Елегија од Јохан Каспер Мец. Thank you.
Јас една работа заборавив да кажам во цела оваа вечер, а тоа дека имаме уште две награди кои што ги доделува Морана Пешутик, уметничкиот директор на Гитар фестивал Загреб, и тие ќе бидат доделени на Никола Ѓорѓевиќ и Стефан Волчевски. Еден аплауз. Учество на фестивалот, така да се гледаме во Загреб. За крај би сакал да кажам уште едно големо благодарнам на Детскиот културен центар Каркош и сите вработени кои што допринесо и помогна овој фестивал да се одржи. И исто така на градот Скопје и Министерството за култура, на сите студенти, сите родители, сите наставници, професори, солисти и сите што ни го разубавија овој викенд, благодарам на сите и дојдете повторно во Скопје.